На 28. февруари во ресторанот Тамор ќе се одржи манифестацијата Вешта жена, на која оваа година се пријавени 4 надпреварувачки и една гран при. Организаторите на овогодишната манифестација велат дека има заинтересирано за присуство на жените од Кочани и другите соседни општини, а подготовките се при крај. Вешта жена и оваа година, како и секоја друга година, се организира во хотелот Тамор, така да оваа година имаме 4 надпреварувачки и една гран при надпреварувачка. Ќе се одржи на 28. февруари во 18 часот, ви реков, во Амор. Чисми, ако повеќе жени дојдат, досека негде околу 300 карти се продадени. Тоа е едно голем број на карти, голем број на жени кои навистина ќе дојдат на оваа забава, ќе има што да видат, што оние овие вешти жени направиле, да видиме колку се креативни, нивната креативност, нивната умешност. Ви ги поканувам сите жени кои досека не зеле карти, нека дојдат, нека се дружат заедно со нас. Мислам дека забавата ќе биде многу убава. Оваа година ќе биде една новост, така да ние самиот настан ќе го отвориме со едно ново формирано здружение на една фолклорна група од Кочани, Митко Алексов. Така да жените, од невозрастните жени од оваа група ќе се прикажат, ќе го отворат наставот со едно убаво градско оро и ќе биде едно големо задоволство да видиме што пак на другата страна по возрастните можат да направат, не само да се готви, да се сервира, да се гледа она умешност на вештите жени, туку една умешност на едни жени рекреативки кои навистина сакат да го представат и фолклорот и играта. Четирите вешти жени оваа година ќе се надпреваруваат во повеќе категории: декорација на десерт, главно јадење, аранжирање на салфета, општ впечаток и цветни декорации. Присутните ќе ги забавува музичката група Хармонија. Влезницата оваа година изнесува 450 денари со вклучена вечера, а ќе има и наградна игра за гостите и награди за учесничките. Овогодишната победничка и гран при ќе учествуваат на републичката манифестација што и годинава ќе се одржи во Тетово.